Во директен разговор меѓу премиерите Зоран Заев и претседателот на Србија Александар Вучиќ, договорено е Србија да ѝ даде на нашата земја 8000 вакцини од производителот Pfizer. Министрите за здравство на двете земји Венко Филипче и Златибор Лочнар во наредните денови ќе ги договорат деталите околу постапката за испорака на вакцините. Министерот Филипче во изјава за Национална телевизија вчера потенцираше дека е можно вакцините да пристигнат и денеска во зависност од административните работи. Нагласи дека приоритетна група на примање на вакцината се здравствените работници кои работат со ковид пациенти. Голема количина на вакцини, може да се складираат близу 100.000 вијали. Во таа смисла, фрижидерите кои што ги најавувавме од донација се пристигнати, завршуваат административните постапки околу царинењето. Меѓутоа и сега во овој момент можеме да сместиме вакцини во постојните фрижидери кои што ги имавме за друга намена во дел од лабораториите на Институтот за трансфузиологија, кои што се фрижидери кои функционираат на температура од минус 70, целосно спремни да ги примат вакцините. До крајот на месецот дополнително ќе пристигнат уште три фрижидери за Pfizeровата вакцина. Согласно договорената динамика, во февруари преку Pfizer ќе пристигнат 5850 дози од вакцината, а по 17.500 дози во март и април. Во месец февруари се очекуваат и вакцините преку КОВАКС механизмот, за кој што е направена уплата и обезбедена гаранција. Вкупната количина на вакцина преку овој механизам за нашата држава изнесува 833.000 дози.